Добар ден на сите. Да ви се претставам, јас сум Миле Гогов, претседател на Комисијата за штети кои настанаа заради поплавите во местата Муртино, Банско, Сачево и Раборци. Денеска, заедно со другите претставници кои се членови во Комисијата за штети, го посетивме Муртино и бевме поделени во два тима, две екипи, каде што ги увидовме на лице место штетите кои настанаа од поплавите. Видовме дека луѓето имаат поплавени ниви, поплавени пластеници, поплавени домови. Во домовите видовме дека има поплавени мотори за вадење вода, мотокултиватори и друга земјоделска механизација. Во наредните денови ќе излеземе на терен во Банско, во Сачево и во Раборци. Беше отворено пријавување на штетите од 2 февруари до 10, така да ги повикувам сите што имаат штети, сите што имаат настанато штети од поплавите, да ги пријават најдоцна до 10 февруари во собранието на општина Струмица. Благодарам.